Министерството за труд и социјална политика организира тркалезна маса на тема „Македонија 20 години достоинствен живот за сите“. Министерот Спиро Ристовски, кој учествуваше на дебатата, истакна дека во изминатиов период од страна на владата биле превземени низа мерки за подобрување на животот на сите граѓани. Донесовме посебен закон за знаковен јазик со кој што обезбедивме да се слушне гласот на глувите и наглуви лица во Република Македонија. Донесовме посебни права во рамки на Законот за социјална заштита, кои што се однесуваат на дополнителни средства за помагала на лицата со оштетен вид. Донесовме закон во кој што ги уредивме синдикатите, односно го уредивме начинот на утврдување на репрезентативноста на синдикатите и на организациите на работодавачи. Ги покачивме пензиите и обезбедуваме безгрижно детство за нашите најмлади. Задоволството од соработката со владата изрази и од организациите на лицата со посебни потреби. Јас би сакал да кажам дека за овие 20 години Сојузот соработувал со сите влади, мислам, до сега што беа. Меѓутоа, морам да истакнам дека најголемо разбирање до сега имаме у задниве 4-5 години, бидејќи од изгубените права и бенефиции до сега што сме ги имале у бившата држава, што ги изгубивме, сега дел од тие се вратени. Ристовски истакна дека владата и понатаму ќе работи на подобрување на положбата на лицата со посебни потреби.